Другарче, нещо уморен ми изгледаш. Уморен съм, да ти кажа, ми едва и чекам да плакнем. Дай, викай го. Айде, конобар! Айде, бе, Мария. Дойде, момче. Извинете, добър ви ден. Добър ден. Као за почеток, що пие кафана за сита по една пивачка от мен? Господине, кафаната е препълна, много луги. Ти мислиш дека я нямам пари, а? Абе, дечка, бе, нема проблем за пари, е ти денари. Еве ти евра, еве ти картица, значи што пие кафана, а за нас ќе донесеш што пожи? Може. Шток? Чаши или флаша? Ама какви чаши? Флаша. Флаш. Изпотена. Добро, воли. По-брзо му. По-брзо малце. Другар, кај бе, око пари ти порано водово, че немаше? От дърва бе, другарче. Како от дърва? Илегална сеча. Слагаш? Илегална сеча. Продам после тоа дървата, плюс направим некоје пожарче, соберам пелети, продам пелети. Ја и компанија, бе, милиони натепавме до сега. Добро, не ти е страх да гадите двата? Кој да ме фати? Кој да ме фати, бе, друже? Значи, во изминативе две години, мал милион кривични пријави има од страна на шумска полиција за илегална сеч. Знаеш колку предмети се решени? Што? Жимијашим! Жимијашим! И што? Добро, не ти ја шубе, ще ги пали шуме, бе. Ајде, бре, бубе, шубе, мислам глупост. Господине, господине, извинете, шо ви се месим у разговорот, и аз не сакај ке го слушнав муабетот, и да ви кажам, ми требаат дрва и на мене многу. Варно? Да. Госпожа? Да. Нема никаков проблем. Ја тебе ке ти ги продадам овие моиве дрвца, 30 евра кубик. Тоа ти е живот джабе, 2000 денари. Да, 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 знам. Колку сакаш? Мене ми треба 10 кубика. 10 кубика? Да. Браво, браво, ги имаш. А знаеш ли зашто ќе ти ги дам волку ефтина дрца? Зашто? Зашто ти мене не си ми симпатична, него си ми пресимпатична, госпожа. Много ме палат вакви ватрени молци како вас. Ајде кај нас на маса. Ти сега треба да си одиш, жена ти трека. Ајде, поздрав и хубаво да се поминеш. Чао, чао. Ајде, госпожа, повелете, повелете. Ви благодарам. Седнете си од дека. Да се упознаеме прво. Јас сум Кристина. Кристина, драго ми е. И многу сакам патувања. Леле, бе, Кристинче, па нема проблем ако сакаш и на везувките носам. Леле, одма пијачка дојде. Браво, позедна. Ечко, алал да ти е. Фала би сега мравске донес. Да донес.